Во дневникот на регионалната телевизија О2 ке гледате. Кој сака да инвестира во Охрид? Со кого се сретна градоначалникот? Председателот Ѓорги Иванов во дводневна посета на Брисел. До јули годинава во Македонија блокирани над 250.000 трансакцијски сметки. И овие избори слепите лица останаа без право на глас. Нов закон за пушење во Македонија ке се пуши секаде, освен во кафеаните. Расте бројот на деца со алергија. Ова се само дел од настаните кои ги обработувавме. Во дневников во обичајно изборна вести од светот и спортот започнуваме. Шејкот Јасим бин Хамад Ал Тани од Катар заинтересиран за инвестирање во туризмот во Охрид. Кој е шејкот Јасим бин Хамад Ал Тани и дали тој беше во Охрид? Тек за средбата на градоначалникот вчера попла не објави прес службата на локалната самуправа на својата официјална страна. Во текстот на ohrid.gov.mk уште пишува дека на средбата присуствувале и представници на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, но и дека пред гостите биле презентирани повеќе слободни локации за изградба на хотели во Охридското подрачје. По презентацијата за можностите за инвестирање, високиот гостин од Катар посети неколку од предложените локации и најави дека за скоро време ќе го извести градоначалникот за неговите конкретни намери за инвестирање, пишува на сајтот на општината. Зачудува фактот што немаше никакви церемонии и почести какви што доликуваат за пречек на престолонаследник на државата Катар, која е една од најбогатите земји на светот. Доколку се пребарува по интернет по името на шејкот, излегуваат повеќе личности, но според фотографиите, ниенонив не наликува на високиот гостин кој вчера беше во посета на Охрид. За разлика од преслужбата на Обштина Охрид, преслужбата на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство објави дека министерот Лјупчо Николовски денес оствари средба со висок представник од Катар и заменик председател на МБХ Холдинг, шејк Јасим бин Мохамед Ал Тани. На средбата биле поздравени напорите за развој на земјоделскиот сектор, како и сериозноста на холдингот за инвестирање во него. Како што наведуваат од Министерството, се продолжува со зголемен интензитет во отварањето на можностите кои ги нудат странските пазари за македонските земјоделски продукти. О2 телевизија ќе побара официјална информација од Општина Охрид за тоа кој ќе инвестира, каде и во што. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов од утре 25 октомври 2017 година ќе престојува во дводневна работа посета на Брисел, Кралството Белгија. Во среда 25 октомври председателот Иванов ќе оствари средба со председателот на Европскиот совет Доналд Туск. Во четврток 26 октомври председателот Иванов ќе учествува на 19-тата годишна сесија на форумот за домашна и глобална безбедност во рамки на форумот Кран Монтана. Предвидено е председателот Иванов да се обрати на официјалната сесија на отворањето на форумот, како и на пленарната сесија посветена на соседската политика на Европската Унија со посебен фокус на иницијативата Три Мориња. За време на работната посета на Брисел, председателот Иванов ќе оствари средба со заменик председателот на владата и министер за надворешни работи и европски прашања на Кралството Белгија Дидие Рејндерс. Според најновите податоци на Народната банка на Република Македонија, заклучно со јуни 2017 година, во земјава биле блокирани сметките на 112.453 депоненти во банките, од кои 76.432 се блокирани сметки на физички лица, а 36.021 блокирана сметка се на правни лица. 194.832 физички и на 60.205 правни лица им се блокирани трансакцијските сметки на крајот на јуни оваа година, покажува платежната статистика на Народна банка на Република Македонија. На крајот на мај 2017 година, кај физичките лица блокирани се 177.884 трансакцијски сметки, додека кај правните лица тој број е 61.353. Под блокирани трансакцијски
акцизски сметки влегуваат сметките што се во собственост на физички и правни лица за кои има евидентирано неизвршено решение за присилна наплата. Вкупниот број на депоненти заклучно со 30 јуни оваа година кај физичките лица достигна 1.589.455, додека кај правните е на ниво од 123.401. Депоненти се физички и правни лица кои имаат отворено една или повеќе трансакциски сметки во една или повеќе банки во земјата. Од вкупниот број на депоненти кај физичките лица има 76.432 блокирани, а со блокада се соочуваат и 36.021 правно лице. И овие избори немаше гласачки ливчиња со Брајово писмо. Токму поради тоа лицата со оштетен вид нема можност самостојно да го дадат својот глас на локалните избори. Во првиот круг од изборите, само неколку избирачки места во Скопје и Битола добиле вакви гласачки ливчиња. Од Државната изборна комисија, како објаснување, навеле дека од печатницата доцнеле со печатење на овие ливчиња и дека за вториот круг од изборите гласачки ливчиња ќе има за сите општини. И покрај најавата дека лицата со оштетен вид на овие локални избори самостојно ќе можат да гласаат користејќи го Брајовото писмо, сепак тоа не се случи. Во првиот круг од изборите само неколку избирачки места во Скопје и Битола добија гласачки ливчиња со шаблон. Од Сдруженијето за промоција и развој на инклузивното општество Инклузива од Куманово, по чија препорака Државната изборна комисија го подготви шаблонот, односно папката на Брајово писмо каде што на предната страна го пишува сето она што го содржи гласачкото ливче. Вела дека како објаснување од ДИК им рекле дека од печатницата доцнат со печатење на овие ливчиња и дека за вториот круг од изборите гласачки ливчиња ќе има за сите општини. Нашите информации, бидејќи имаме отворена линија, на бесплатна линија на телефон, но имаме свои наблюдувачи, каде што имаше наблюдувачи во Битола, и од нивните известувања до нашата канцеларија, само во Скопје и во Битола на неколку гласачки места е доставен шаблонот. Прашавме во Државна изборна комисија зошто е тоа така, ни рекоа дека од печатницата каде што требаше да се испечата доволна бројка, дека доцнат и дека за овој круг сега, каде што ќе има втор круг во општините, ќе има на секоја гласачко место. На првиот круг од изборите до Хелсиншкиот комитет пристигнаа две пријави од лица од оваа категорија, кои наведоа дека имале неуспешен обид да го остварат своето избирачко право, согласно новиот начин на гласење за слепите лица и лицата со оштетен вид. На лицата кои ги пријавија неправилностите не им било возможно да го остварат своето избирачко право, бидејќи како што се наведува, посебните шаблони на Браева азбука се уште не биле пристигнати на две одделни избирачки места. Од Сдруженијето Инклузива велат дека немаат точна бројка за тоа колку лица со оштетен вид го искористиле своето гласачко право самостојно. Немаме точна информација колку лица гласале, но ќе се потрудиме после вториот круг да ги добиеме точните информации колку лица гласале со шаблонот во првиот, колку во вториот круг. И се надеваме дека ова ново воведено право ќе продолжи понатаму. Сега не може слепите лица да гласаат со шаблонот, но сепак има представа ако го имаше шаблонот како. Согласно новото упатство за гласање на слепи лица и лица со оштетен вид донесено на 28 септември 2017 година, новие лица им се дава можност да гласаат користејќи шаблон на Браева азбука, на кој се отпечатени податоците од избирачкото ливче. Шаблонот е изготвен со цел секое слепо лице, односно лице со оштетен вид да може да гласа самостојно и тајно. Нов закон за пушење во Македонија ќе се пуши секаде освен во кафаните. Измените се во тек, се отвараат дебати на експертската фела. Владата прави комплетно нов закон за пушење. Пушењето ќе се дозволи секаде освен во локалите каде се служи храна. Сепак дали ќе се пуши во кафулињата ќе одлучат самите угостители. Тие ќе имаат право да изберат дали сакаат во нивниот локал да се пуши, за тоа да платат лиценца. Михаил Мишев, председател на Сдруженијето на угостители Охрид Скеснав, во контекст на тоа истакнува дека треба да се произнесат експертски мислења и дебати, да се соочат различни мислења за да се дојде до конечно решение. Дебати и соочување со различни мислења кои што неминовно треба да доведа до конечно едно и содржајно решение. Со таквите дебати можеме да дојдеме до едно
решение. Сега ние во случајов прво немаме ни точно сознание какви ќе бидат тие лиценции, што тоа ќе значи за угостителите. Ако лиценцата биде исплатлива, ќе се прифати, меѓутоа ако не биде исплатлива, дали воопшто ќе се прифати. Понатаму поле за размислување остава и моментот со тоа дека ќе биде избор на самиот објект, дали ќе биде пушачки локал или не пушачки локал. Логиката на нештата вели дека, например, ако некој се одлучи за пушење, да, тој ќе си плати лиценца, меѓутоа ако некој локал се одлучи да биде непушачки објект, би требало нешто да добие како возврат или некаква бенефиција. Кафулињата се наменски места за пиење и пушење. Законот против пушење во кафулињата беше легитимен начин за спасување од казните, додава Мишев. Како појдовна точка за измени во законот, го потенцира нормирањето за вентилација на објекти. Пак да разграничиме, ни во еден момент не се работи за тоа да ние како угостители викаме абе здраво е пушењето, луѓе пушите. Значи нема врска. И јас имам дополнителни овај издатоци за вентилација, за така натамо, за тие што се тука, иако се пушачи, не сака да бидат во зачадено. Значи во предлог законот стоеше и тоа, да се нормира вентилација за објекти, оној првично што го поднесовме до собрание. Меѓутоа сега во случајов и согласно овие предлог закони ве сега што се, тоа во ниеден момент не е напишано. И тоа треба да биде предмет на евентуалната дебата. Со новиот закон се предвидува пушењето да биде дозволено на терасите и летните бавчи и во зимски услови, кога ќе бидат затворени со најлони. Во ноември Собраниската комисија за здравство ќе ја повика експертската јавност да даде мислење дали треба да се тргне забраната за пушење на тераси. Расте бројот на деца со алергии. Според статистичките податоци, во последните две децени, тој број е тројно зголемен. Алергиите кај децата добиваат епидемиски размери. Според статистичките податоци на педиатрите, последната деценија за 2 до 3 пати е зголемен бројот на пациенти со алергија. Децата покрај кивање, кашлање, стигнуваат кај нив и со обструкции на дишните патишта, кога е необходна и хоспитализација. На почетокот од кариерата, кога почнувавме професионално да се бавиме со медицина, имавме по еден до два случаи и се беревме сите млади доктори да видиме што е тоа. За разлика од тој период, сега имаме толку многу алергии, што навистина е зачудувачки, меѓутоа сите анализи кои што се прават на повисоките инстанции во клиника и така натака, зборуваат дека начинот на живот, комуникацијата со природата е фактор кој што допринесе до вакви зголемен број на алергиски манифестации кои што може да се манифестираат на сите органи, а најчесто на дишните органи. Имаме многу деца, за жал, со тие потешкоти на дишење, чести респираторни инфекции и навистина е голем проблем. Алергиите се глобален проблем и според педиатрите необходна е соодветна терапија. Превенцијата е да се избегнува што повеќе хемиски материи во раната детска возраст, како во исхраната, така да во купките и така натака. Повторно ќе треба да се вратиме на стариот начин на живот, многу работи во исхраната кај децата се елиминирани. Педиатрите предупредуваат дека ако алергијата на време не биде диагностицирана, може да предизвика сериозни компликации по здравјето кај децата. Во дневникот на ОД2 следува временската прогноза. Времето денеска во Охридско-Струшкиот регион беше претежно облачно и студено со повремени врнежи од дожд. На планините врнежите беа од снег, а на повисоките се формираше и снежна покривка. Дуваше засилен северен ветер. Утринската температура од 4 до 9, а дневната од 7 до 14 степени. И во среда ќе дува засилен северен ветер и во текот на денот ќе има постепено намалување на облачноста. Потоа во наредните два дена времето ќе биде стабилно и суво со ниски утрински температури, а дневните ќе бидат во пораст.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.